Ја споделуваме големата болка со сите вас. Душата не боли за секој згаснат живот. Тоа се и наши сограѓани, тоа се и наши деца, беа и наша надеж. И тагата е заедничка. Зборовите за утеха во вакви моменти тешко се наоѓаат, зашто нема утеха за срцата кои тагуваат по саканите. Свесен дека зборовите сега не можат да допрат до душата која жали, но можеби понатаму ќе бидат нечија водилка низ болката, која што не поминува, ама човек учи да живее со неа. Драги пријатели и сограѓани, човекот, додека има луѓе околу себе, не е сосема сам. И дојдов да ви кажам дека загубата е ненадоместлива, но не сте сами. И нема да ве оставиме сами. Духовно сме со вас и ќе бидеме секако со вас. А ќе бидеме со вас и во иднина. Преземаме обврска да помогнеме на семејствата со возможното и за тоа лично ќе се заложам. Исто така како влада и како надлежни органи, ве уверувам дека ќе сториме сѐ за да ги расветлиме причините за трагичната несреќа. Денешниот и утрешниот ден ги прогласивме за денови на жалост во целата наша држава и молитвите на сите граѓани во нашата држава се упатени кон покој на загинатите сограѓани. Нека почиваат во мир вашите сакани и нашите сограѓани. Изразувам искрено и длабоко сочувство за трагичниот настан од името на владата и од мое име. Бог нека ги благослови.